Почитувани, како што најавивме во програмата Радио што се гледа, имаме представник, председател на Slow Food Македонија, Николче Николовски од Битола. Дали се слушаме со Николче? Сигурно се слушаме. Добар ден. Да, слушаме се одлично. Одлично. Имаме, значи, Skype врска, која што верувам дека ќе биде во ред, а се со цел да кажеме што ќе се случува утре во Битола, бидејќи станува збор за четврто издание на Slow Wine 2022 Вински салон Битола. Она што како организација го имате најавено, навистина е интригантно, со оглед на тоа што последниот пат кога настанот се случи во Битола, минатата година, предизвика огромен интерес, а тоа е представување на новите винари, на младите винарници, на квалитетот на нивното вино. Николче, повели и кажи ми дали сте подготвени за Slow Wine 2022 Вински салон Битола. Благодарам за поканата за учество во вашата програма и за отстапениот простор да ги запознаеме повеќе за овој настан вашите слушатели и гледачи на социјалните мрежи. Значи, ова е четврто издание на Винскиот салон во Битола. Од минатата година веќе го доби меѓународниот бренд Slow Wine, кој е дел од програмата, групата на Slow Food International. Тоа е едно признание за нас како организација, како држава, дека можеме да се носиме рамо до рамо со познатите вински земји во светот, посебно во Европа. И успешно го реализиравме, како што споменавте, минатата година од ова име, овој салон. Беше промовиран и првиот Slow Wine водич, така што сме во чекор со трендовите, но и на некој начин сме помагатели на креирањето на новиот бран, на појава на нови мали семејни винарници кои ја збогатуваат понудата со вино, со повеќе етикети на вино, по достапни цени во однос на квалитетот и секако ширење на винската култура. Овој настан представува едно врв во таа, така да наречам, презентација на македонското вино од страна на Slow Food Македонија, бидејќи представува централен настан посветен на виното. Минатата година, после две години пандемија, имавме мощно успешно издание, голем интерес од страна на публиката, интересот годинава е уште поголем, па бевме и приморани на некој начин за да одговориме и на потребите на поголемиот број на винарници кои учествуваат и публиката, винската публика во Битола и во Македонија, да одбериме друга локација. Значи, ние секогаш ги истражуваме просторите, културниот простор, да ја промовираме на најадекватен и најсоодветен начин винската култура. Во фокусот на Slow Food се малите винарници кои произведуваат автентични вина, кои се одраз на поднебието, на техниките и на традициите кои ги имаме на ова подрачје како народ. И се со цел да ги промовираме ново регистрираните мали винари, кои чиј број достигна веќе 70 винари во последните две години по измената на Законот за вино, и да им помогнеме во нивното етаблирање на винскиот пазар. И за таа цел, буквално годинава, така го насловивме представување на новата винска сцена, на новите винарници, кои во најголем дел се млади, дечки, енолози, влюбеници на виното, посветени, семејни наследници на своите предци кои произведувале вино, и буквално ги ставаме под рефлекторите на сцена. Онака како што ја представуваме винската сцена, ги ставаме и на сцена, да бидат во фокусот на нашето внимание како винска публика. Во најавата на настанот имате споменато дека ќе бидат презентирани над 200 етикети на вино и дестилати. Навистина тоа е многу голем број, многу широка палета на производи кои што ќе бидат презентирани. Кажете ни од кои региони и дали во случајов Неготино и Кавадарци, кои што предходно класично по традиција беа препознатливи по виното, остануваат да предначат во тој дел, или пак од цела Македонија има представници на винари во овие, еве, 200 етикети што ги напоменавме. Се надминува ли таа традиција, се проширува ли таа винска култура и на целиот регион од Македонија?
Така, Тиквешкиот регион е најпознат со најголема традиција, со најголемо искуство во производството на вина и од страна на етаблираните винари, но тој тренд го следат и малите семејни винари. За сега најголем е бројот на винари кои се регистрирани во Тиквешкиот регион, но не радува фактот што скоро поголемиот дел од територијата на Македонија е достапен, има можности, климатски предуслови за да се одгледува виновата лоза и со традиција се одгледувала. И се радуваме што за прв пат годинава имаме и од Штип, од Куманово, од регионот на Чашка, на Скопје, винарници кои учествуваат. Така што трендот, бранот на нови семејни винари кои започна од Тиквешкиот регион, се шири успешно и тоа се репрезентира понатаму и во нашиот салон. Значи, ние на некој начин правиме една селекција која е репрезент на целата винска сцена, така што се вклучени винари од повеќе вински региони. Се надевам дека во следните години уште повеќе, бидејќи ние сите го знаеме Тиквешкиот регион, тоа е и најпознат и најголема количинска производство има, но секогаш трагаме по нешто автентично, така што се надевам дека ова година ќе имат посетителите можност да пробат некои нови вина, нови етикети, како што споменавте, 200 етикети ќе бидат промовирани на овој салон, така што се надевам во следните години уште повеќе региони ќе се вклучат со различните виногорја и микролокации. Денеска е практично последен ден, бидејќи утре стартува она што ќе се случува, а тоа е Slow Wine 2022 Вински салон. Кажете ми колку до сега има пријавено, дали имаме одредена бројка и што поконкретно ќе се случува од 17 часот започнува настанот и тоа во Домот на културата во Битола ќе трае дури до 23 часот вечерта. Така, значи ова е еден за сега еднодневен настан годинава кој ќе трае 6 часа, значи 6 часа ќе имаме можност да ги дегустираме, да ги пробаме овие вина кои ги најавивме. Настанот се случува во Центарот за култура и моето јавување е од тука, бидејќи веќе ние сме на самата локација во подготовки на салите каде што ќе се случува настанот, значи на буквално на големата сцена ќе биде поставен винскиот салон, а додека во фоето ќе биде поставен гастрономскиот дел, бидејќи виното одлично се спарува со некои деликатесни за најчески произведени производи од Македонија, така што две програмски целини во однос на понудата на вино и дестилати во големата сала и храна, пијалоци за освежување, кафе и за најчисто пиво ќе имаме во фоето. За време на целиот тек на настанот ќе течи музичка програма, која ќе биде една поддршка на целиот настан во креирање на една убава, пријатна, лежерна атмосфера во која ќе се дегустираат вината, за која се задолжени два диджеи, Би-бој и Сашо Спек. Исто така настапува битолскиот джез квартет, а исто така програмата ќе ни е збогатат и танчерите од танцовиот клуб Step Up. Концепцијски годинава сакавме да понудиме нешто различно од минатата година. Одиме со една урбана приказна, башна сцена. Сакаме да ја презентираме и винската сцена, и комплетното издание, и целиот визуелен идентитет во еден, така да го наречам, њујоршки, бродвејски стил, така што и селектираната музика и програма која ќе се презентира е во тој фазон, малку повеќе на джез, сол и фанк. Значи, новиот бран на винари, многу етикети нови на вино и дестилати ќе бидат презентирани, но исто така јас морам да потенцирам, вие како председател на Slow Food Македонија, изменатиот период, ова цела година, со оглед на тоа што ова е последен месец од годината, морам да кажам и пофални зборови за вас како организација. Организиравте прекрасни настани, не само во Битола, она што ќе се случува утре, туку и во Прилеп и во Скопје. Кажете ми до крајот на годината дали е ова последен настан од Slow Food Македонија или пак да очекуваме и некои други настани и изненадувања од ваша страна?
Како Словот Македонија зборам во името на националната организација, ова е последен настан и едно убаво финале на успешната година. Годинава кога во пролетта се креира програмите за она што би го работеле годинава, како што се стишуваше пандемијата, наш фокус беа настаните, големите настани, да ги вратиме во нивниот формат во кој посакуваме и ние буквално успеавме во тоа и ги надградивме. Ги подобривме и нашите капацитети организацијски, логистички, за што по-перфектно да бидат организирани самите настани. И се надевам дека и овај настан ќе помине успешно како предходните, значи како што споменавме, ги имавме Млеко, четвртото издание на Млеко во Прилеп во септември. Потоа учествувавме и на големиот меѓународен сајм Тера Мадре во Торино, Италија. Понатаму беше Слофу салонот во Скопје, па вкусија традицијата во Скопје, во градскиот парк во Скопје, и ова е, како што споменав, едно убаво финале на сите тие големи случувања. До крајот на годината ни престојуваат веќе годишни планирања за следната година и во рамки на нашата организација и во рамки на нашата мрежа на локално ниво, помеѓу локалните организации, да ги сумираме резултатите, да ги креираме новите планови, но тука не изостануваат новогодишните базари, новогодишните коктели кои ги организира секоја локална организација засебно на локално ниво. Значи, малку да се посветиме и на нас самите и на нашето членство, кое е голема поддршка во сите овие настани во смисла на организацијска и логистичка поддршка. Николче, јас ти благодарам за разговорот, уште еднаш да подсетиме, утре од 17 часот до 23 часот во на голема сцена на Центарот за култура во Битола ќе се случува четвртото издание на Slow Wine 2022 Вински салон Битола. Сите оние кои што сакаат да присуствуваат, да вкусат убаво вино, нови вина, нови ете начини како да се произведува вино во Македонија, и не само вино, туку и дестилати и придружни производи земјоделски кои што одговараат со вино, тоа можат да го сторат. Значи, Битола е на половина час, прилепчани можат слободно да појдат, да уживаат во она што ќе биде понудено утре од 17 часот. Благодарам. Благодарам уште еднаш, а ние продолжуваме со програмата Радио што се гледа.